Како коментираш тоа што силни полициски сили има во Кочани од денеска? Зборам, има желки, така наречени ЕБР, има со штитови, да, со хермелини и така натаму. Би го нарекол собир, пошто не е протест. Они ќе видат протест, каков ќе биде протест после погребот во четврток. Еве еден апел до полицијата, прво нека отидат во општината, нека извадат документи за сите дивоградби. Тоа не може да се гради тоа. Узурпиран е цел трговски центар. Кој му дава право на него да го узурпира? Значи, тука е пак во спрега со општината. И сега општината направила цело време криминал. УјАП не контролирала и децата што го искршија тој кафич таму, символично така, излеа на револт, со 60, 59 мртви, ако му искршиле стаклата на господинот, сега ќе викаме деца, само ќе направат поголема беља. Ништо нема друго да направат. Кочани е унакажан град. Во Кочани овој криминален систем не погреба сите како цел град не погреба. Ние сме еден со друг, ако не прв, втор братучед, трет братучед. Ако не трет братучед, сватоштина. Значи, ние сме цел град, еден круг луѓе. Една шака луѓе што еден со друг сите се познава. Нека си ја чукнат главата, нека не прават глупости, немој полицијата да ги провоцира луѓето, немој да продолжи со викање во полициска станица, оти револтот е страшен.